СДСМ и ВМРО-ДПМНЕ денес продолжија со меѓусебните обвинувања за неуспешните измени во изборниот законик, кој се однесува на гласањето на дијаспората. Додека секој граѓанин кој гласа во татковината минува низ строги процедури, проверка на личен документ, потпис во избирачкиот список и идентификација со отпечаток од прст, Мицковски сака за околу 200.000 потенцијални гласачи во дијаспората да нема исти правила и да нема никаква контрола. Без да се гарантира дека гласот е даден лично, со можности за злоупотреба од ВМРО, со притисок, со присуство на други лица и злоупотреба на идентитетот на гласачот. Венко Заев се плаши од народот и сега, откако претходно го избрка народот од сопствената држава, денеска тој се противи истите тие луѓе кои си отидоа надвор од државата токму ради него и Зоран Заев гласаат по електронски пат. Од друга страна, Апасиев и Левица алчни за пари, иако претходно им беа прифатени сите нивни барања да бидат внесени во новиот изборен законик, а тие се однесуваа стриктно само на тоа да добијат што повеќе пари како политичка партија, истите денес го блокираат законот.